Штипјанецот Александар Арсов, кој е редовен репрезентативец, нижи успеси на средни и долги стази, откако во 2023 година има освоено први места на државното првенство на 5000 и 3000 метри за младинци, прво место на државното првенство во крос-кантри во категорија младинци, први места на националниот куп за младинци на 5000 и 3000 метри, но има уште поголеми успеси за кои Арсов зборуваше пред камерите на телевизија М-нет, додавајќи дека 2024 година започнала успешно за него со освоеното прво место на 10.000 метри во сениорска конкуренција, а зборуваше и за неговите очекувања за трката во Штип која ќе се одржи во недела. Минатата 2023 година бев државен првак во младинска категорија на 3000 и 5000 метри. Оваа година почна успешно за мене, 24-та, шампион на 10.000 метри во сениорска категорија. За два дена очекува трката во Штип. Сум во супер форма и очекувам топ 3 пласман на трката од 5 километри. Арсов за М-нет зборуваше и за неговите следни натпревари. Открива дека ќе се натпреварува и на долги стази, односно на 10 километри и на 21 километар. После трката во Штип, следна е и за мене една најбитна, каде што ќе бркам добро време и супер пласман, тоа е трката на 10 километри во Скопје, Хал Кеко. Потоа следува Виз Ер маратонот, таму за прв пат ќе трчам на 21 километар и секако ја очекувам трката на 10 километри на пат, односно државното првенство на 10 километри. Младиот штипенец открива како изгледаат неговите подготовки за овој натпревар, односно како тој се подготвува пред овие трки. Нашите подготовки за било која дистанца се слични. Тренираме секој ден, односно седум дена во неделата. Од тие седум дена, четири дена тренираме по два пати во денот. Од седум дена правиме три брзи, односно сабајле тренинг од 3 до 6 километри, ние го нарекуваме тоа шейкаут, и попладне правиме брзи интервали. Арсов интензивно се подготвува за неговите следни натпревари и предизвиците кои го очекуваат во 2024 година.